Денес са на наше задоволство Обшина Василево ја посети американскиот амбасадор Пол Волерс. На посетата се дискутиравме по долг период, меѓу кои беше спомнато и Обшина Василево, која брзо чекори напред со развојот на индустријата. Тие податоци тој ги имаше, така да бараше од Обшина Василево резултатите кои се постигнати при развојот, при таквиот развој на Обшина Василево. Меѓу другото, амбасадорот се интересираше и за животот на самите граѓани во Обшина Василево, се интересираше за националностите кои постојат и соработката, комуникацијата помеѓу македонското население и другите националности. Во глобала се дискутираше за проблемите кои имаме ние како општини. Станали збор, можно ли е, например, да се користат одредени средства од страна на Обшина Василево од фондации кои што се подкапат на интелектуалните мрежи во сеитуте? Така, стана збор за таквите работи, меѓутоа амбасадорот се изјасни дека уште малку му истекува и мандатот во Република Македонија, меѓутоа соработката со амбасадата на Соединетите Американски држави во Република Македонија не престанува. Ние во изминатиот период имаме реализирано такви проекти. Се надевам дека тој ќе остави аманет и на наследникот кој ќе го имаме како амбасадор овде Република Македонија, дека Општина Василево во изминатиот период имала добра соработка со амбасадата на Соединетите Американски држави и се надевам дека во иднина ќе имплементираме проекти во соработка со нивната амбасада. Со оглед дека спомнавте развојот на индустријата, може ги презентиравте ли потенцијалите кои што ги има ова локална самоуправа во делот на економската сфера? Секако дека тоа беше една од најзначајните точки во нашиот разговор и точка на која беше даден и најголемиот акцент, бидејќи при самото патување тој го приметил и самото тоа развојот на индустријата, односно капацитетите кои овде ги имаме и се градат во Општина Василево, и се надевам дека тој тоа што го слушна и што го виде денес овде ќе биде пренесено и на некои од инвеститорите, а ние сме овде да ги прифатиме, да им овозможиме добри услови за да можеме да привлечеме што поголем број на инвеститори.